Во минатото натпревари како вчерашниот, не само што сме ги губеле, туку сме ги губеле и убедливо. Кога така лошо ќе започнеме и кога ќе удриме на еден цврст противник, знаеме и лошо да минеме. Но вчера покажавме карактер два-три пати во еден ист натпревар. На пример, во 50-та минута словенците победуваа, ние повторно го свртивме резултатот. Дали е тоа нов квалитет на оваа репрезентација? Па добро, знаевме уште пред натпреварот дека ќе биде тежок натпревар против Словенија. Притисокот беше голем, како што кажав и вчера. Успеавме да го победиме тоа. Отворивме добро, мислам, игравме добро во одбраната, меѓутоа разликата беше во тоа што промашивме, лично јас, доста отворени шутеви, еден на еден со голманот и тоа беше таа нивна предност од три-четири разлика, да ги даевме тие голови, можеби ќе водевме и два-три гола на полувреме. Меѓутоа успеавме за среќа да се вратиме на полувреме, мислам дека тоа беше многу битно, затоа што ни покажа дека можеме и тие плюс три што ги направивме и го изедначивме резултатот, некако ни дадоа крилја во грб и така да излеговме второто полувреме, дававме сѐ од себе и мислам дека на крајот заслужено се радував. Како стоите со енергијата? Слободен ден и веднаш насочување кон Црна Гора. Па беше тежок и исцрпувачки натпревар, меѓутоа е прв натпревар, мислам дека тоа беше добро за нас, бидејќи еден таков тежок натпревар да беше можеби во трета, четврта рунда, можеби немаше да биде така како вчера. Вчера имавме енергија, сите бевме свежи, така да има уште доволно енергија во нас. Успеавме да се одмориме, утре играме во 20:30, така да има уште многу време за одмор, така да мислам дека ќе бидеме топ спремни за утре. Ќе ни тежи ли бремето на фаворит против Црна Гора? Во минатото сме имале многу проблеми кога играме против противници против кои јавноста однапред ги впишува бодовите. Малце тоа е лошо. Победивме вчера и се дигна некоја еуфорија, се борат медали, не знам што, мислам дека цела јавност треба малце да спласне, дека еден натпревар е само. Не сме направиле уште ништо, така да мораме да бидеме смирени, да го дочекаме спремни тој утрешен натпревар, сконцентрирано и да бидеме скромни, да не летаме многу облаци. Затоа што ние не сме некоја велесила, така да, како што кажавте и вие, мора да добро да се испотиме за да го добиеме тој натпревар. Благодарам и многу успех утре.